благодарам. Госпоѓо Точи, апсолутно се согласувам со вас во делот каде што говоревте за неспособноста на оваа влада. Ние сме сведоци не само што се однесува во врска со ова законско решение, што се носи дури сега, ние сме сведоци на еден куп законски решенија изготвени вака на брзина, ад хок, кои што се носат сега, пред избори, нормално, сето тоа во функција на предизборен поткуп на гласачите. И апсолутно сте во право што се однесува до тој дел и до тајмингот во кој што во ова собрание се носат законите, најчесто на брзина, најчесто по скратена постапка, најчесто популистички. Што се однесува до реформите за кои што зборевте, точно е, да, имаше многу ветувања. Меѓутоа, за реформи во јавниот сектор, освен што секојдневно сме сведоци на полнење на јавниот сектор со нови вработувања, целиот проект кој што беше за и се однесуваше на професионализација на јавниот сектор, всушност се претвори во еден проект кој што може да се нарече само партизација на јавниот сектор. Благодарам.